Црвениот крст на Република Македонија одбележува 70 години од основањето и 20 години од полноправното членство во Меѓународната федерација на друштвата на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Предизвиците кои им претстојат на волонтерите дополнително ги мотивираат да пружат помош на ранливите категории граѓани. Кон крајот на годинава, Црвениот крст на Македонија ќе прерасне во прва сертифицирана организација помеѓу 189 земји. Први, значи, во рамките на сите тие држави како национално друштво кое што добро функционира и кое што ја остварува мисијата. Значи, ние секој пат сме скромни во принцип, меѓутоа овој пат мораме да го кажеме тоа, дека да се биде прв меѓу 189 национални друштва е стварно голема работа и голема гордост и мислам дека сите граѓани на нашата држава треба тоа да го знаат. Тоа не е заслуга нити на оваа личност која што стои пред вас, нити само на стручната служба, ниту на волонтерите на општинските организации, тоа е заслуга на целото друштво на Република Македонија и мислам дека со тоа треба да се гордееме. Црвениот крст на Македонија во сите овие години имаше успешна соработка со организациите, не само од Балканот, туку и од останатите земји. Претставници од Италија и Црна Гора денеска престојуваа во Велес и најавија дека оваа соработка ќе продолжи и во иднина, со што таа ќе се интензивира, а ќе продолжи и успешното работење. Многу битна соработката помеѓу Црвениот крст, националните друштва, меѓутоа исто така и на ниво на општинските организации, се со цел да се помогне во однос на надминувањето на проблемите во однос на економската криза и предизвиците на вулнерабилните групи на население. The importance to be close to the community. Saradnja se odvija u nekoliko Ние имаме навистина одлична соработка и имаме намера истата да продолжи. Пред се би ја потенцирала соработката помеѓу општинските организации, затоа што сакаме сите оние превземени активности кои се во согласност со стратегијата за работа на националната организација да ги имплементираме во средините во кои што ние работиме. Normalno, poštujući strategije naših nacionalnih društava. Она што особено радува е фактот дека организацијата континуирано го зголемува бројот на волонтери. Од Црвениот крст посебно се гордеат со вклученоста на младите луѓе кои се дел од организацијата, а кои несебично се вложуваат да придонесат за подобар живот на своите сограѓани.